Околу 25 километри државни патишта од југоистокот ќе отпочнат да се реконструираат оваа година. Вака најавија од владата на вчерашната пресконференција, прецизирајќи кои сѐ патишта од југоисточна Македонија ќе бидат опфатени за реконструкција оваа година. Како што објавија, во оваа 2019-та ќе се реконструира патот Струмица-Берово во должина од 10 километри, за што се планира да бидат потрошени 1,3 милиони евра. Во ставката за оваа година, владата планира да реконструира делница од 7 километри од патот Радовиш-Струмица, за што се обезбедени речиси милион евра. Реконструкција се планира и на патот од Фурка до раскрсницата кај Раброво-Валандовско во должина од 5 километри за околу 650.000 евра, но и делницата од Стар Дојран до граничниот премин кон соседна Грција во должина од 2 километри, за што државата планира да потроши 300.000 евра. Како што беше објавено на вчерашната пресконференција, во тек е постапката за рехабилитација на патот Струмица граничен премин Ново Село кон македонско-бугарската граница во должина од 14 километри, но и патот Фурка – Богданци – Гевгелија во должина од 16 километри. Овие два пата се дел од програмата рехабилитација на 27 патишта во земјава преку Светска банка, за што ќе бидат потрошени околу 14 милиони евра. Владините претставници вчера истакна дека се работи на патот Радовиш-Штип, а во Радовишко тече и рехабилитацијата на патот Радовиш-Подареш од 9,8 километри, за што ќе бидат потрошени околу 800.000 евра.